Voskop nalaze Telek Trohrid već 7 godini postoji sektor od video inženjering koji je formiran sa osnovna cel videokomunikaciji. Во свој програм на работа, секторот видео инженеринг проектира, изведува и изработува опрема за затворени телевизиски системи кои имаат примена во индустријата, во сообраќајот, во школството, во медицината и секаде онаму каде што телевизијата, контролната телевизија наоѓа примена. Покрај производството на опрема за затворени телевизиски системи, секторот видеоинженеринг се занимава и со проектирање и изведување на кабловски дистрибутивни системи за пренос на телевизиски програми, за пренос на радиопрограми. Исто така и изведува и школски телевизиски системи за примена во образованието. Во својот производен програм ги има телевизиските камери, контролните монитори, помошната опрема, коректорите, командните единици, т.е. се она што е потребно да би се реализирал и да би се извел еден комплетен телевизиски систем од затворен круг. Веќе повеќе од неколку години работим и на проблеми од индустријска електроника. Тоест, изработуваме опрема која е потребна за нашата индустрија, тоест електроника која е потребна да би се модернизирале машини кои се применуваат во индустријата. Исто така, работиме и опрема која има специјална намена. Конкретно, работиме опрема за Институтот за безбедност од Белград, која има, како што реков, специјална намена за потребите од обезбедувањето. Широм Југославија имаме изведено повеќе вакви телевизиски системи. За пример, можам да ги посочам телевизиските системи кои се изведени во хидроелектраните во Македонија, како што е ХЕЦ Тиквеш, ХЕЦ Шпилје, ХЕЦ Глобочица, ХЕЦ Тито. Исто така имам изведено телевизиски систем за контрола на ископот на руда во рударско-енергетскиот комбинат Битола. Имам изведено телевизиски системи во железарница во Скопје, а посебно би ги напоменал телевизиските системи кои ги имам изведено во Порторош, сада Словенија. Тоа се два телевизиски системи, едниот служи за контрола на пристаништето, а другиот се користи за контрола на коцкарницата. Што се однесува до телевизиските системи за индустрија, за истите можам да кажам дека ги користиме пред се за контрола на технолошки процеси. Тоест, за контрола на процеси каде што човекот или лицето кое работи на одредени машини од многу причини не може да биде близко до истата машина. Во такви случаи поставуваме телевизиски камери за контрола на тој процес. Покрај нашите црно-бели телевизиски камери, за системите кои што ги изведуваме потребни се и црно-бели ТВ монитори. Произведуваме два типа ТВ монитори, тоа се М12 и М24 во неколку варијанти. И тоа столна варијанта и плак варијанта. Нашите монитори се располагаат со такви карактеристики што даваат можност за долготрајна работа и тоа непрекината и имаат долг век на трајање. Мониторите се снабдени со два влеза, така да можат од две камери сигналите да доаѓаат на еден исти монитор и со преклопник да избираме слика од едната или од другата камера.
Покрај тоа, нашите монитори располагаат и со можност за надворешна синхронизација, како и можност за далечинска команда. При проектирањето на овие монитори, тргнувавме од предпоставката дека тие мора да бидат снабдени со компоненти од домашно производство, што во денешни услови е многу битно. Успеавме да нашиот монитор, двете варианти, ги изведеме само со домашни компоненти. Исто така, механичкото решение е собствена конструкција и се изведува во нашите погони и некои организации кои што работат во Охрид. Целата електроника на овој монитор е сместена на една печатена плоча, која што е конекторски поврзана и овозможува лесно сервисирање. Напојувањето на овие монитори е такво да има голема можност да работат при напон од 198 волти до 240 волти. Може да работат во температурни услови од минус 20 степени Целзиусови до плюс 40 степени Целзиусови. Ваквите карактеристики даваат можност да овие монитори се преминуваат на места каде што не постојат идеални услови за работа. Комплетното производство на видеокамерите се врши во оваа просторија од самото проектирање, монтажа и испитување на камерите. Ова е работно место на каде што се камерата комплетно подесува и испитува и пушта во непрекидна работа неколку денови ради контрола и издржливост на самата камера. Имаме развиено два типа на камери со анализаторска цевка Нювикон и Видикон и со соодветна електроника која е прилагодена за како захтеваат самите карактеристики на овие анализаторски цевки. Може да работи камерата со фиксна оптика и со моторизирана оптика. Самата монтажа се одвива на ова работно место. Камерата составена е од 4 плочки, штампани плочки, кои се конекторски поврзани. Тоа се следните плочки. Основна плоча, генератор на импулси, временска база и видеозасилувач. Претежно се користат елементи од наше производство. Така, например, самиот видео предзасилувач, кој беше странно производство, кај нас е развиен со наши елементи во додушево дискретна техника со фетови. Изгледа на овој начин со кучиште кое се монтира ради сметни. Камерата е компактна, мала потежина и прилично поуздана. Сама камерата изгледа вака со кучиште. Меѓутоа, комплетниот производ е во посебно кучиште кое се поставува на моторизирано постолје. Може да работи во секакви временски прилики. Технолошкиот процес на производство на камерите се одвива почетно од внатрешна контрола на самите елементи кои што влегуваат во состав на камерата, монтажа, лемење, полнење на плочите и лемење на плочите, монтажа на самата камера и омска контрола на камерата и испитување, подесување и пуштање во непрекидна работа од неколку денови на камерата. Покрај редовното производство на монитори и камери, во просториите на видеоинженеринг се врши и произведување на помошна опрема која што се користи во телевизиските системи. Во оваа просторија исто така вршиме и изработка на прототипови за нови производи, како и развој на одредени производи или делови од нашите производи.
Од помошната опрема произведуваме напојни единици за напојување на нашите камери, потоа произведуваме автоматски и рачни видеоселектори кои овозможуваат употреба на повеќе камери за еден монитор и исто така произведуваме командни единици за моторизирани оптики и командни единици за моторизирани постолја за нашите телевизиски камери. Во оваа просторија, како и во другите, имаме редовен технолошки процес кој се состои во влезна контрола на компонентите, монтажа на компонентите, ер контрола на одредениот производ, склопување на производот и подесување и трајна контрола. Во последно време работиме на проекти и на изведување на истите за заштита на културно-историските споменици на Охрид. Во тек е таква една реализација на повеќе објекти. Исто така имаме изведено еден кабловски телевизиски систем за градот Охрид, преку кој ќе можат да се посебно напојуваат становите кабловски со телевизиски сигнали, тоа е со 20 телевизиски програми. Опремата која спомнав предходно се изработува во производните погони на секторот видеоинженеринг во овие простории. Со вкупно 48 вработени, од кои 8 дипломирани електроинженери, 6 техничари и останатите се ВКВ и КВ работници.